70-годишната Рајна Стојменовска од селото Косевица во Македонска Каменица остана без својот дом. Откако гром удрил во непосредна близина, огнените јазици го проголтале. Пожарот почнал од подрумот, а надлежните сметаат дека причина е неисправна и стара електрична инсталација. Пожарникарите брзо реагирале, но спас за старата кутјарка немало. Два дена горе и другиот ден се горе, сега сиеме тоа со това детето што ми помагае на сеното малку. Со детето се поливаме. Баба Рајна живее сама, нема деца и кој да ѝ помогне. Ни солзи ги гледат црните остатоци, бидејќи се што имала е пеплосано. Цел живот го поминала во оваа планина, па се ити го добитокот. Крок над главата, сега и е шталата. Помош бара и тоа да се изгради барем една собичка. Ја до сега не тражих, а да има една собичка, да така да се накацувам в неја, што се вика. Па треба сушина, бара од дош. За каде спиеш? При говејата таме на соба, такова си ставах сено в неја. Рударскиот град Македонска Каменица повторно ја покажува својата хуманост и во овој случај. Хуманисто Дарко Гоцевски формираше фонд за донации за Рајна Стојменовска. До сега се собрани 1600 евра. Остануваат уште само два дена за донирање. По дознавањето за овој немил настан, Обштина Македонска Каменица се заинтересира и таа ќе излезе во пресрет на баба Рајна. Исто така, верувам, рудникот Сасак, како и многу пати до сега, ќе излезе во пресрет на баба Рајна и ќе успееме да изградиме една нова соба или нови две собички за подостоинствен живот во иднина за баба Рајна. После дождот доаѓа сонце, се нарекува фондот за донации, може да се најде на социјалните мрежи. Изминатиот месец во источниот регион, освен домот на баба Рајна од Косевица, изгореа и два стана во Берово и 4 кути во Штипскиот регион. Во речиси сите случаи според надлежните е неисправна и стара електрична инсталација.